Почитувани граѓани, ако сакате да помогнете, запишете ги своите контакти кај волонтерите на Орен Штарт Онден, можете да поделите некој леток меѓу комшиите и пријателите или можете да учествувате во многобројните настани што ќе ги организираме во наредните 20 дена во ГТЦ. Интересно за кампањата, мислам тоа беше на некој начин и сосема ново и потикнувачко искуство и за нас како тим од околу десетина луѓе кои што го туркаа референдумот, но и во еден поширок граѓански, во една поширока граѓанска активистичка сцена. Порано нам ни беше неопходен ГТЦ, денес ние му требаме нему. Излези за ГТЦ. Не сакаме други да ги носат одлуките во наше име. ГТЦ денеска е првиот граѓански референдум во Македонија. ГТЦ инаку е еден од првите референдуми кои што се однесуваат на зачувување на јавните простори на едно многу пошироко регионално ниво на југоисточна Европа. Како што ги започнахме првите активности за ГТЦ две години пред да биде референдумот, со истата динамика и начин на организирање продолживме. Ако живеете на некоја пробетна улица и вашата тераса се гледа убаво и оддалеку, запишете се за да добиете ГТЦ платно во сакам ГТЦ, за да го закачите и да го рекламиете референдумот. Имавме малце поголема поддршка околу од општината, за да можеме да логистички да истуркаме некои конкретни акции кои што го промовира и ги потикнува граѓаните да излезат на референдум. Што правиш ти, а? Што правиш за промена? Кане алкохол, умотни овена. Што правиш ти, а? Што правиш, кажи ми за промена? Ова ти е последна опомена. Што правиш ти, а? Што правиш денеска за промена? Кане алкохол, умотни овена. Што правиш ти, а? Што правиш, кажи ми за промена? Ова ти е последна опомена. Методите што ги користевме беа од вапцање на јајца за Великден со знакот на излегување за ГТЦ, значи од таа таргет група, до правење на подвижна медиумска аудио реклама кој што течеше преку ладата со која што се движевме околу центар, ги информиравме граѓаните да излезат, до рачно испишани транспаренти на приватни балкони во општина центар, каде што граѓаните самите повикуваа на излегување на референдумот. Што правиш ти, а? Што правиш денеска за промена? Кане алкохол, умотни овена. Што правиш ти, а? Што правиш, кажи ми за промена? Ова ти е последна опомена. Што правиш ти, а? Што правиш денеска за промена? Кане алкохол, умотни овена. Што правиш ти, а? Што правиш, кажи ми за промена? Ова ти е последна опомена. На тој начин ни беше битно да кажеме дека ова не го наметнува никакво прашање, него граѓаните самите иницираат активности и тоа се види во самата мобилизација. Успеавме да мобилизираме, да гласат за ГТЦ повеќе гласови од било кој политички кандидат во конкретната општина. Дори повеќе од Ѓорги Иванов имавме гласови за објект за зграда. И тоа покажа првпат официјално што мислат граѓаните за барокот во општина центар.